Бараме да се заживее со повторно со кадаверичната трансплантација, затоа што тимот, како што и претходно рековме, покажа дека е способен, знае и умее да ги врши овие медицински захвати. Да се отпочне со вкрстена трансплантација или размена на органи. Како пациентите се спремаат од колегите од клиниката за нефрологија и колегите од анестезија, нели кога ќе дојдат припремени за операција да бидат, така ние ги оперираме. Значи не создадовме никаква листа на чекање, што е многу важно. Кадаверот, за жал, замре, падна ентузијазмот, јас кажав и пред малку, кај нас не е паднат ентузијазмот, меѓутоа, за жал, кај пациентите падна, затоа што имаше натпрвен, беше застој. Мора да има едно подигање на свеста во однос на мозочната смрт и во однос на тоа што значи дека тоа е смрт за тој пациент и на тој начин можеме да ги одржуваме неговите органи, органите да бидат дарувани.